Ракометниот клуб Радовиќ ги започна подготовките за новата сезона од првата лига. Радовиќни веќе два дена работат под водство на Лјупче Мијалов, кој останува тренер на екипата, а негов помошник ќе биде Александар Долдуров, кој стави крај на својата играчка кариера. Радовиќ минатата сезона испадна од Суперлигата по повеќе од една деценија на преварување во ракометната елита на Македонија. Екипата и новата управа е подготвена за предизвиците во праволигашкото надпреварување и најавуваат брзо враќање во друштвото на најдобрите. Росторот на екипата ќе го сочинуваат искусни квалитетни ракометари кои потекнуваат од школата на клубот, а има и нови засилувања кои наскоро ќе бидат представени пред јавноста. Екипата се подготвува во спортската сала 25 мај во Радовиќ, а најавени си неколку пријателски надпревари преку кои ќе се темпира формата за новата сезона.